Најкасно до 15. феврари фирмите откупувачи на земјоделски производи треба да достават годишен извештај. Оние фирми кои во изминатата 2012 година вршеле исплати на граѓани по основ на откуп на земјоделски производи, имаат обврска до Управата за јавни приходи да достават годишен извештај за исплатени приходи при откуп на земјоделски производи од физички лица. Управата за јавни приходи, регионална дирекција Штип, ги известува сите фирми од купувачи на земјоделски производи дека имаат обврска до 15. февруари 2013 година да достават годишен извештај. Овој годишен извештај, значи, се одржи која количина се откупиле земјоделските производи, шифрата на дејност, како и износот на исплатениот приход. Пополнетиот годишен извештај фирмите треба да го достават до даночната канцеларија на Управата за јавни приходи во Делчево или по електронски пат преку електронските даноци. Доколку до 15. февруари фирмите не достават годишен извештај за исплатите на граѓаните по основ на откуп на земјоделски производи, законот предвидува глоба во износ од 2000 до 3000 евра во денарска противредност, а за направениот прекршок од одговорното лице на фирмата пропишана е глоба во износ од 750 евра во денарска противредност.